Добар ден, убав ден. Завршуваат скоро карантинските денови. Јас мојата гостинка денеска ќе ја најавам многу весело. Отприлика вака. Пуста љубомора разединува. Само песна нас не обединува. Не е важно тоа кој од каде. Треба сложно да се живе. Браво, Сузе! Една единствена Сузана Гавазова. Како ги помина овие карантински денови, односно карантински распуст? Да ви кажам искрено, многу добро. Дома со децата, со фамилијата, искрено, многу добро ти кажам. Никогаш вака не било поубаво од дома, од креветот, да го спасуваш свет. Баш убаво кажа Нова. Една од ретките пејачки со која немам соработувано предходно, првата наша соработка беше токму на емисијата Мерак Мејана. Кажи ми, како влијае на тебе Мерак Мејана, на твојата кариера и на твојата околина? Па тоа не значи дека нема да соработуваме. Јас знам дека си ти одличен композитор и многу песни што ги имам слушнат од моите колешки ми се свиѓаат. И мислам дека имаме соработка, зашто да не? Така. А Мерак Мејана емисијата за мене е најдобра емисија за фолк изведувачите, што ни се случила во последните години. И секако дека влијае позитивно на мојата кариера. И тука се гледа јас колку ја сакам и почитувам македонската песна, затоа што само на Мерак Мејана се пијат најубавите македонски песни. И ви благодарам од се срце што ме поканите на неколку емисии да бидам и јас дел од таа музичка емисија. Феноменално нешто. Тоа сега нешто најубаво се случило во Македонија. Баш ми е мило. Значи, зрачиш секогаш, пееш цела душата ти пее. Јас се воодушевив кога те гледам на неколку пати од страна како изгледа тоа убаво. Кажи ми, дали мислиш дека треба да трае уште неколку сезони? Па како не? Јас мислам дека треба да трае вечно. Ништо не е вечно, но би сакала македонската песма да живее вечно. А како ќе живе ако нема такви емисии како Мерак Мејана? Ова, кажа супер. Кажи ми, дали ти пееле под прозор некогаш? Ко бев млада, ко бев немажена, ми пееле, а сега мојот сопруг ми пее. И ми погреши нешто, ми пее серенади под прозор. И некој не го пуштам. Зошто се врати од Шведска? Шведска се врати затоа што под дома нема подобро. Дома си е дома и во Шведска нема такво сонце. Еве и тука сме во карантина, но јас во Македонија сме во карантина и сепак се чувствувам убаво. Воздухот е друг. Сонцето грее поинаку. По душата ја носи ме. Една ни е Македонија. Една е Македонија, така и јас поготово сум голем патриот и ќе си останам патриот до крајот за животот. Го спомна Машти Јасмин, кажи ми дали ти помага он во кариерата? Јасмин најмногу ми помага во кариерата. Е мојата посилна половина и така да знае за кого се ожени и стварно не можам да се пожелам од него. Па да ти кажам, не можеше поубаво да се ожени. Дали може да ми испееш нешто на друг јазик? Јас сакам ромската музика и сакам на ромски да пеам, така една ќе испееме на ромска песна од Ерџан. Поздрав до Ерџан ако не гледа и неговата најпозната песна. Будуш маја мани зиман, а кана нека дикеман, шужи бој рамада дню. Браво, Сузе, изненадуеш. Благодарам. А може нешто и бразилско? Ајде. Oh,
И бразилски си научила меѓувремено. Имам од Бразил обожаватели, верували или не. Па за тоа имаш 3 милиони прегледи на YouTube, иначе од каде? Македонци се 2 милиони. 3 милиони имам на бум бум песната. Дали имаш учено некакви танци, пошто знам дека добро играш? Немам учено, за жал, тоа си е вродено. Така си е. А секогаш сакав да бирам танчарка, ама на модерен танц. На што најмило трошиш пари, онака, без? Најмногу на гардероба. На гардероба и на песни, со кејф, да. Ете така. Ама Бра. Сега тој карантинот како дојде, не сум била на шопинг, да ви кажам искрено. И маш ми се радува. Која песна ти е омилена од нашата колешка Елена Велевска? Има многу песни кои ми се омилени од Елена Велевска. А една од тие е Говорот на телото. Да го следиш говорот на телото, дево ти има светла страна, ке ни прости нема да... Срце бакшиш ке ти дадам, е, за таа песна ми е жал, е, искрено ви кажам, што не падна во моите раци. А, има време. А сега ме мачкаш, вака ме фарбаш, ама добро, ке направиме нешто. Не фарбам, знам, мислам, стварно, тоа ше е убаво, убаво. Каде си поминала најубаво на турнеја, кажи ми? Беше 2007 година со Благое Груевски. Тој е многу позитивен човек, да. И многу е важно со кого одиш на турнеја. Така е. Била многу пати на турнеја и во Австралија, и во Америка, но ете, таа турнеја со Благое Груевски ја одвојувам како најдобра. Што би забранила да се гледа на телевизија, кажи ми? Би забранила да се гледа Вести. Знае! Знае! И ја, ти љубоморна жена. До сега не ми дал повод да бидам љубоморна. Дипломатски одговор. Да, а инако сум љубоморна. Во кого би? Саша Ковачевич или Ламбе? Саша Ковачевич. Саша Ковачевич или Азис? Саша Ковачевич. Саша Ковачевич или Трајче Мајка? Ооо, ево е тешко сега. Ајде, нека биде Саша Ковачевич. Ау! Саша Ковачевич или Тони Михајловски? Саша Ковачевич. Саша Ковачевич или Кире Лазаров? Кире Лазаров. Ау! Идеме понатаму. Кире Лазаров или Тони Зен? Кире Лазаров. Кире Лазаров или Венчов, Венков или Финко Велипче? Фенко Велипче. Може сега Венко Филипче. Ке ти треба во овој период. Добро, Венко Филипче или Спасен Силјановски? Венко. Значи со Венко си остана до крај. Докторе. Требаш докторе, доста е вака докторе, не може. Уште една кратка брзозборка, пошто знам дека не си брзозборка. Пролајало јаре, три пати кажи ми. Три, четири. Пролајало. Јаре. Про... Немам шо. Дај нешто поресо. Пролајало јаре. Поздрав, добедачите на Мерак Мејана, ве сакам најмногу и остарете вака позитивни и да се гледаме само за убави работи. Муа, ве сакам. Чао, Сузе.